Го запознавме амбасадорот на Италија во Скопје со седиште, со личната карта на Кавадарци. Дојде да честита и за вториот мандат и за нашите приоритети кои ќе ги имаме во овој мандат, како капитални инвестиции, идни соработки со амбасадата со Италија, така да се усогласивме во неколку работи, дека и амбасадата од Италија ќе треба да помогне доста во делот на граничниот премин кој ќе треба да го направиме преку ЕУ, заедно со Република Грција, кој ќе ни е приоритет во овој мандат да го пуштиме како граничен премин, да и туристички и економски се развиваме. Амбасадорот потекнува од место кај што исто така е лозарски, винарски крај, добро го познава винарството и мислам дека во тој дел како винарство и како развој можеме да размениме многу искуства и многу работилници во делот на едукација и на наши луѓе и луѓе кои што имаат поголемо искуство. Нормално зборувавме и за нивните интереси, да со основните паралелки го дигнеме на повисоко ниво изучувањето на италијанскиот јазик за потенцијални инвеститори во делот на општина Кавадарци и во цела држава од италијански компании кои што може да економски тука најдат интерес и направат производство. Бензинска пумпа ДМД Оил.